Утрово тетово половина час беше прекриено од измаглица со која беше намалена видливоста. Тетовци се загрижени за големата загаденост во градот, а дел од нив ја забележале и оваа појава. Тука сум на одмор, живеам во Њујорк. Утрово сакав да ја фотографирам Шарпланина и забележав магла. Не беше возможно да се видат планините. Имаше премногу магла. Да, сабајле имаше, мислим. А и преска се малку се поисчисти. Посредено е. Видите со мно како е. Боли да не причам ја. Загадени, многу не причам. Дали денеска забележавте нешто поразлично? Поразлично, да, има многу вреќе денеска. И вчера, и денеска многу е. Тешко време. А загаденоста дали е поголема нешто да забележавте? Шо, знам, ама и многу, многу тешко се диши. Не забележам, неко обшто е, слушам дека е загаден град. Многу ми пречи. Дали утрово забележавте нешто посебно да е... Воздух, пат, чистота, све катастрофа. Воздушно може, например, кад дише, што нормално. Ја сам оцела, другот лет, тамо другот. Експертите велат дека се работи за климатска промена, кога во услови на топло време влажноста од почвата се издига како измаглица, но загадувањето на воздухот не е дополнителна причина за оваа појава. Сепак, на пладне во Тетово, концентрацијата на PM10 суспендираните честички се искачи до 1000 микрограми на метар кубен, а дозволени се максимум 50. Температурата во регионот изнесуваше 37 степени, а од вчера Тетово и Полошкиот регион се во жолтата фаза. Попладнето ветрот се засили што придонесе за расчистување на атмосферата.